според наводите на приговорот, на 19 март 2019 година, од страна на главниот извршен директор на АД Водостопанство на Република Северна Македонија во државна сопственост Скопје, спротивно на одредбите од Изборниот законик и Законот за спречување корупција и судир на интереси, објавен е јавен оглас за засновање на работен однос на определено време до 31 мај на вкупно 116 работници. Според добиеното изјаснување од АД Водостопанство, овај, наводите поднесени во приговорот од ВМРО-ДПМНЕ се неосновани поради следните причини. АД Водостопанство ги користи, одржува и стопанисува со системите за наводнување и одводнување во целина заради снабдување со вода за наводнување, снабдување со вода на комунално претпријатие за водоснабдување за консумирање од страна на луѓето, вода за пиење и други потреби, снабдување со вода за индустриски и технолошки потреби, вклучувајќи го и производството на електрична енергија, уредување на речни корита, одводнување на земјиште, одводнување на испуштени води. Имајќи предвид дека дејностите на водостопанството се дејности од јавен интерес, неопходни биле вработувањата на определено време, кои се однесуваат на итни и неодложни работи, а со цел успешно започнување на сезоната за наводнување. Наводите од приговорот, наводите од приговорот се сомневањата дека субвенцијата е спротивно од членот 8а1 и алинеја 2 од Изборниот законик и овај член 34 став 1 алинеја 2 од Законот за спречување на корупција и судир на интереси, бидејќи огласот е објавен по распишување на изборите. Но, бидејќи за време на изборите не се дозволени вонредни исплаќања, не се наведени докази дека имало такви исплаќања.